Град во кој живее само еден жител, има 90 години, има свој бар и ја врши функцијата градоначалник. Додека повеќето мали градови во САД исчезнуваат од мапата, напуштени од жителите и времето, Монови во Небраска се спротивставува на таквата судбина. Иако официјално е населен со само едно лице, не може да се каже дека ова место е заборавено. Сето ова благодарение на Елса Ајлер, градоначалник, библиотекарка, сопственичка на бар и единствен даночен обврзник на градот. Монови порано бил полн со живот. Повеќе од 150 луѓе живееле таму, но со текот на времето помладите се преселиле во поголемите градови, а старите лица починале. Единствено останала Елса. Денес 90-годишната жена сама управува со градот. Секоја година издава лиценца за продажба на алкохол на самата себе и плаќа даноци. Таа води бар каде што се служи гости со пиво и домашна храна, а исто така се грижи и за локалната библиотека основана во чест на нејзиниот починат сопруг. Така, Монови стана синоним за упорност, сеќавање и силата на поединецот. Гостите кои го посетуваат градот не само што се сликаат со целото население, туку и запознаваат некој што потсетува дека само едно лице е доволно светот да не го заборави ова место. Монови нема да исчезне од мапата, барем не додека живее неговиот градоначалник.